60 наставни клупи и 120 столчиња доби Гимназијата Љупчо Сантов како донација од Министерството за образование и наука на Република Македонија. Опремата пристигна во училиштето и веќе е распоредена по училниците и истата ќе ја користат учениците по враќањето од зимскиот распуст. Од страна на Министерството за образование и наука пред почетокот на учебната година добивме 60 нови клупи и 120 столчиња. Деновите со овие, претходниот месец одлука на влада истите беа и официјално предадени во употреба на нашето училиште. Остануваат уште да бидат потпишани договорите од наша страна и од страна на општина Кочани, така да уште една добра и позитивна вест дека ќе имаме нови клупи, нови столчиња кои што се надевам дека ќе допринесат за уште поуспешна работа на училишниот центар. До крајот на 2018 година од училиштето информираат дека ќе ги подготват потребните документи за започнување на активности за санација на санитарните јазли кои претставуваат најголем проблем во Средното општинско училиште Љупчо Сантов.